Синоќа на платото пред спомен домот Тодор Проески во Крушево, Здружението на граѓани Игри без граници организираше хуманитарен концерт „Детска насмевка за овој свет“, на кој што млади артисти ги пееа песните на Тоше. Концертот се организира на 23 јуни, кога Тоше го организираше неговиот втор голем концерт на градскиот стадион во Скопје, кој што сега го носи неговото име. Со собраните средства ќе се купи апарат за преглед на слух на новороденчиња за болницата во Прилеп, каде Тоше беше роден. Ист ваков концерт се организираше и во 2021 на 29 јуни, кога Тоше го организираше неговиот прв концерт на градски, а тогаш се купи ист ваков апарат за клиниката во Скопје. Уствари, целиот проект е да се покријат секоја болница во Македонија, за секое новороденче во Македонија, со мотото „Да слушне те сакам“, да нема, да може пред време да се помогне на тие дечиња за да се интервенира пред време и да може да имаат добар развој низ растењето, да немаат проблем со слухот ни со говорот. Спомен куќата на Тодор Проески две години по ред, оваа година посебно, е насочена кон промовирање на некој начин трајните вредности поврзани со неговата активност кога станува збор за заштита на правата на децата и за промовирање на посебностите на некој начин, имајќи предвид дека Тоше пееше за сите, го сакаа сите, неговата музика не познаваше граници и неговата хуманост исто така. Младите артисти велат дека со голема желба и ентузијазам го продолжуваат аманетот и делото кое што го остави Тоше. Се трудиме да правиме работи, да се потсеќаме на делото, на сите работи, убави моменти што знаеше да ги направи Тоше, така да треба само да бидеме упорни и да се трудиме да го извадиме најдоброто. Тоа што знаеше Тоше да го извади. Чувството е преубаво, навистина чест и задоволство ми е, меѓутоа и одговорноста е многу голема, морам да признаам. И самиот концепт, и самото пеење на песните на Тоше, особено во неговото родно Крушево, нели? Меѓутоа, баш ми е драго што се организираат вакви настани, што имаме простор и можност каде да ја продолжиме хуманата мисија на Тоше. Во иднина се планира бројката на овие хуманитарни концерти да се зголеми за да се донираат што е можно повеќе средства за тие на кои што им се најпотребни.